Почитувани, денеска до претседателот на Советот на град Скопје доставивме барање за дополнување на дневниот ред за 26-тата седница на Советот на град Скопје. Поднесуваме иницијатива за времено отстапување на корисничкото право на објектот на јавната установа Универзална сала од град Скопје на Владата на Република Северна Македонија. Реконструкцијата на Универзалната сала повеќе од една година стои во место, откако градоначалничката Даниела Арсовска реши овој проект да не продолжи. За реконструкцијата на овој важен објект за Скопје, но и за целата држава, обезбедени се средства во износ од 120 милиони денари од Владата на Република Северна Македонија, од кои искористени се само 40 милиони денари, што значи дека за овој проект на располагање се уште 80 милиони денари. Ако веќе Арсовска не сака и не може да ја доврши реконструкцијата, владата, која е и финансиер на овој проект, има и волја и можност тоа да го стори. Универзалната сала е символ на Скопје, символ на солидарноста, кој е изграден по земјотресот преку донации од десетици држави. Генерации скопјани израснале со настани во Универзалната сала. Затоа ги повикуваме советниците од сите останати советнички групи да ја поддржат оваа иницијатива со цел реконструкцијата на Универзалната сала да заврши што побрзо и овој објект повторно да им биде вратен на скопјани. Ние, како советничка група, продолжуваме да бидеме конструктивна опозиција во град Скопје, која се бори за интересите и потребите на градот и на сите негови жители. Ви благодарам.